Здраво на сите и добре дојдовте во ново видео. Денес нешто многу поразлично од претходно. Решив да направам онлайн IQ тест. Го тестот пред мене го најдов на страната на Менса, конкретно Менса Норвешка, кој што може да прочитам, Менса е ко здружение на луѓе со висока интелигенција и така го имаат направен овој пробен онлайн тест и мери IQ помеѓу 85 и 145. Така да во ова видео нема да стигнеме до IQ од 200. Big brain. Има 35 прашања и тие треба да се решат во 25 минути, значи помалце од минута на прашање. Не се одземат поени за грешен одговор, значи не може да се замени во минус интелигенција, тоа сакаат да кажат. Се вели да одбериме возраст. Прашање точно одговорено, возраста дефинитивно ми е помеѓу 18 и 50 години. Start the test. Да почнеме. Црни квадратчиња некако се движат за по едно во полето, што значи ова би требало со ова најдесно. И кој што гледам може да се врати на прашање, да се оди на следно, доколку некој смета дека неќе да го одговори или не е спремен да го одговори конкретното прашање. Океј, сите се во нешто со точки, различна форма, овде исто форми во форми, сите се првин квадрати, единствена форма фали ова што е ко ромб. Значи би требало да е ова. Пак нешто слично, сите се во иста форма, значи триаголник, фали само празен триаголник. Пак овие личат ко да се поместени за едно. И ова значи негде најдолу ќе треба, овие ко стрелките на сатот се движат. Значи ова би било хоризонтално со на крајот едно капче, како и да го наречеме. Почнува со две, се зголемува за едно, со трите основно цак, цак. Значи ова со сите шест квадратчиња. Ова нешто и се врти и се зголемува, ко да менва страната, како тук, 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 цак. Се врти вамо. Ќе треба да има уште едно. Значи, ова ќе да. Ова има едно, ова истото свртено, едно, истото свртено. Едно вакво свртено, I guess. Се случајов квадратот да се поместува, оди едно надолу па ваму, цак, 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 цак. Значи, овде треба да биде квадратот, точката до него. Исто ко да се вртат некако. Добро, овие се вртат нагоре. Ова се врти вака. Значи, сега треба да биде испраено црната перка од лева страна. На средина ги има тие што се и од лево и од десно, и ова и од лево и од десно, ова ако е комбинацијата на двете, значи фали само едно што е празно и што е свртено хоризонтално. Овие ко да се вртат некако ги гледам. И во сите има две црни и едно гријаво. Значи овде, ако имаме по тоа две црни да има во секое, значи пак треба да биде црно. Оди обратно од сатот. Значи, се треба да има долу црно. Секогаш се истите три форми, се од сите бои по едно, фали триаголник, значи триаголник црн. Имаме сите форми, фали круг, оди испрано, значи круг со хоризонтална линија ќе дае. Пак нешто ко да се поместуваат. Овие се поместуваат обратно од стрелките, за колку, 90 негде агол. Се би требало да биде нагоре и фали три точки. Значи нагоре со три точки. И овие личат ко да се вртат, ма ова шо е ко. Добро, и ова е 90. Фали само празно капче. Се вртат вака. Треба наваму да биде празното капче. Ова е такво. И овие ме потсеќаат ко да се поместуваат линиите. Се врти по, колку е ова, 45 степени. Значи, оди наваму, треба малце кон лево, тоа би било негде ова. Е, сега шо е ова нешто? Овие, не знам, двете одат хоризонтално, па ко една да му заминува вака, ама овие се пресекуваат, ама две одат ваму, две одат таму. Ако одам по смислата на ова, некоја логика ми вели дека вакво би било. Испраено со пресечена линија, дека нема ништо што се сече и тоа првото ми е најслично. На второво баш не гледам некоја логика. Како тоа оди? Ако одам според првиот ред, би требало да биде под С. Пак некои квадрати, кругови, точки. One eternity later. Овде. Се ова нешто ко се преклопва. Ова си останува и ова си останува, оти не се преклопи, круг со круг прави квадрат. Да речеме. Различни кога се исчезнуваат, исто со исто прави различно. Значи, овде би требало да се направи нов квадрат, овде ништо, квадрат, квадрат, овде круг, квадрат, квадрат, круг, круг. Квадрат, квадрат, круг, круг. Појма немам. Мозокот малце почнува да ми врие, ама тоа е тоа. Ова личи ко првото да е создадено од второто и третото. Првото од второто и третото. Ова кога исчезнува. Првото треба да е направено, второто и третото. Ќе исчезни ова што се преклопва и ова тука, останува нешто ко вака, тоа е Д. Ајде, уште малце останува. Значи ме првото личи така. Посложен, кога да го наречам, шо знам. Ова, кога влезе во ова, останува празен, ама тогаш од кај ова би се добило? Јас за ова стварно не знам. Теа ако се, добро, исто со исто, исто со исто, различно. Скроз исчезнува, ама па исто со исто, овде не се прави различно, има со точка. Не знам. Пишеше дека ако не знам нешто, можам слободно да годам. Ако земам да годам, ајде по Д, не знам. Изгледаше интересно. За ова е остануваат кога ќе се преклопи исто со исто, прави различно. Ама тогаш зошто и ова се прави такво? Ама види. Исто со исто различно. Овде исто со исто, ко да исчезнува. А ако го правам средишното да се, не. Гледа, оди по некоја друга логика, оти мене ми нема баш некоја многу смисла. На две исти, три, четири, два. Кој да го заокружам се? Па, ајде, Ц. Не знам. Овие последниве веќе колку се? Последниве четири некако, не знам која е веќе логиката. Еве, да речеме, црно со црно, исчезнува, да, исчезнува. Овде шо, празно, празно, нема ништо со празно црно. И овде нема ништо со ништо црно, ова некој за така и овде требаше да има црно, нема. Сите има две празни црно и вакво. Ама пак ова не е слично. Ова веќе скроз ко ништо. Нема кај другите никој две со црно со. Д е најразлично, нека биде Д, појма немам. Следното, значи ми остана 2 минути негде. Овде се две триаголници. Ма нигде другде нема две триаголници. Шо е исто? Ова е со две линии. Сегде има по нешто со две линии. Нагоре вакви чуда. Шо фали, чудо со надолу има сегде. Фали, фали. Шо фали? Вака, со странично да се затворат. И странично испраени да се затворат. Вакви нагоре надолу имаше. Странично мора да биде затворено. Странично затворено. Едно долу. И само едно горе. Не знам. Finish, I guess finish. Дека остана да беше, нека остане. Опа. Damn. Дали сериозно? What? Damn. 131. Нема шанси. 98 процентил. Стандардна девијација 15. Јас стварно не очекував да испадне толку висок резултат. Некој сака пробен тест, ќе го оставам линкот во дескрипција. Ако ве интересира повеќе за Менса, ќе побарам, ќе проверам дали имаше стварно во Македонија кола за во живо да се прават тестои. Фала ви што го гледавте ова видео и се гледаме во наредно. Чао!